Добро вечер уште еднаш од студиото на Охрид Ньос. Доктор Кирил Пецаков, кандидат на ВМРО ДПМН, вечерва прогласи победа на локалните избори во Охрид. Тој заедно со своите симпатизери веќе ја прославува победата на градскиот плоштад. Непосредно по објавувањето на победата, Пецаков за медиумите изјави дека доаѓаат прекрасни денови за Охрид и за Македонија. Да чуеме што изјави Кирил Пецаков непосредно откако објави победа во вториот круг од локалните избори во Охрид. Добро вечер на сите, прогласивме победа. Охрид победи, Македонија победи, народе ви благодарам. Почнуваат нови и прекрасни денови, како за Охрид, така и за Македонија. Народот препозна она која што ние го нудиме, дека е она иднина која што сите ја сакаме. И на вистина, и во првиот круг го кажавме тоа, вечерва го потврдивме. Во моментов на околу 86 пребројани избирачки места, водиме со околу 4200 гласови, разликата ќе е повеќе од 4200 гласови. Ви благодарам Охриѓани, ви благодарам Македонија, пред Македонија следат поубави денови. Кажете ми, задоволни сте од изборниот процес сега во вториот круг? Не, не. Она што се случуваше во изборниот процес е нешто заради кое што ВМРО ДПМН, владејќи 11 години, беше доста критикувано од народот. Меѓутоа, овие покажаа дека можат полошо и поинаку. Како и да е, сите притисоци, сите закани, сите уцени, сите распити полициски, сите... Пази! Понатаму работи што се во текот на избирачкиот процес во вториот круг на изборите, видовме дека може и полошо од тоа, видовме дека Македонија го достигнала дното, едноставно одиме нанапред и одиме кон посветлинина. Ви благодарам. Ви благодарам и вас. Тоа беше првата изјава на Кирил Пецаков откако прогласи победа на локалните избори во Охрид, дадена на еуфорична атмосфера пред Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Предходно неговата партија соопшти дека по нешто над 85% од преброените гласови, разликата во корист на нивниот кандидат Пецаков во однос на против кандидатот Георгиевски е неколку илјади гласа, односно 16.961 глас од дотогаш преброените гласови за Пецаков, а 12.811 за Георгиевски, додека 528 ливчиња биле неважечки. Државната изборна комисија ги сублимира исто така резултатите. Се очекува тие до наутро да бидат и официализирани, односно првите неофицијални резултати Државната изборна комисија ќе ги објави доцна во ноќта или рано утрово. До овој момент од пребројните гласови во општина Охрид, Кирил Пецаков 54,89%, Константин Георгиевски 42,08%, односно Пецаков 12.474 гласа, наспроти 9.564 на Георгиевски. Тоа беше и последната информација во отвореното студио на Охрид Ньос со уште една напомена дека кандидатот на ВМРО ДПМН, докторот стоматолог Кирил Пецаков, вечерва прогласи победа на локалните избори во Охрид. Вам ви благодарам на вниманието со кое не следевте во текот на целиот ден. Благодарности до екипата на Охрид Ньос која со јавувања од терен ја збогати денешната програма и навремено ви информираше за случувањето околу локалните избори. Пријатно!